Вице-премиерот и министер за здравство Никола Тодоров и представници на компаниите Гранит, Бетон и италијанската Инсо Системи денеска го потпишаа договорот за изградба на нов клинички центар Мајка Тереза во Скопје. Вредноста на договорот изнесува околу 72 милиони евра, а предвидува градежните работи да завршат во рок од 45 месеци од почетокот на градбата. Вредноста на договорот изнесува околу 72 милиони евра. Договорот предвидува градежните работи да завршат во рок од 45 месеци по почетокот на градба. Постојниот клинички центар Мајка Тереза е најголем здравствен комплекс во Република Македонија, на површина од 17 хектари, кој се состои од 32 независни субјекти со вкупен персонал од 3400 лица. За значењето на овој комплекс говори и фактот дека низ овие клиники годишно минуваат повеќе од 800.000 пациенти и посетители. Клиничкиот центар Мајка Тереза ќе зафаќа простор од 46.987 метри квадратни, а ќе има и хелидром. Имајќи го во предвид стратешкото значење на клиничкиот центар за државата, одлучивме да изградиме комплетно нова зграда со нето површина од 46.987 метри квадратни корисен простор и 6.416 метри квадратни проводни тераси и кровни градини и 531 метар квадратен хелиодром. Објектот ќе се состои од едно подземно ниво, приземје, 9 ката и современ хелиодром за транспорт на пациенти на 10-тото ниво. Со изградбата на новиот клинички центар поставуваме нов стандард за квалитет на здравствените услуги во Македонија. Тодоров посочи дека на проектирањето на новите објекти и инфраструктура на клиничкиот центар 4 години интензивно работеа тимови проекти од италијанска компанија во соработка со меѓународни консултантски тимови составени од експерти од Шпанија, Германија, Грција и други западноевропски земји со целосна поддршка на банката при Советот на Европа. Тодоров по повод потпишувањето на договорот посочи дека постојаниот клинички центар Мајка Тереза е најголем здравствен комплекс во Република Македонија, а со изградбата на новиот клинички центар ќе бидат поставени нови стандарди за квалитет на здравствените услуги во Македонија.